Добар ден, добро дојдовте во вестите на канал 8. Уште една тешка сообраќајка се случи рано изутрината на патниот правец Пониква Кочани. Во несреќата потешко и полесно се повредени 5-17 годишни момчиња, кои биле во автомобил што излетел од патот и се превратил. Три потешко и две полесно повредени малолетни момчиња е билансот од тешката сообраќајна несреќа што околу 5 часот и 30 минути се случи на патот Пониква Кочани над градската депонија. Патничкото возило Volkswagen Golf што се движело кон градот излетело од коловозот и завршило во удолнината покрај патот. При ударот дошло до поголемо оштетување на задниот десен дел каде седело едно од потешко повредените момчиња. Исто така, како последица од силниот удар, еден од сопатниците излетел од автомобилот и се здобил со повреди. На местото на несреќата видливи беа траги од кочење, но поради сувата трева, возилото не успеало навреме да запре. Повредените момчиња итно се пренесени во Кочанската болница, каде им била укажана прва помош и санирање на повредите. Сите се на возраст 97 годиште, од кои две со полесни повреди, со иницијали КТ и ПК, се пратени дома, на домашно лекување. Едно е задржано во интензивниот одел на хирушкото отделение, тоа е детето со иницијали АМ, додека едното од нив што е со потешки повреди, ДА, е пратено веднаш во травматологија Скопје. И едно од нив се уште се наоѓа тука, му се прават се уште испитувања, анализи, ренген снимки со иницијали ФЦ, со него се уште не знаеме како понатаму ќе биде, ќе си кажат докторите. Местото каде што се случи сообраќајката овозможува возење со поголема брзина, што најверојатно е причина за излетување на возилото. Увидот што го направи полициска екипа и истражен судија треба да го дадат вистинскиот одговор како дошло до несреќата. Иноку, ова е втора сообраќајна несреќа што за една недела се случува на патниот правец кон Пониква. Минатиот викенд кај местноста Лешка Кривина по излетување на автомобил загина бремена жена, а возачот беше повреден. Втората фаза од проектот за управување со речниот слив на Брегалница стартуваше и во општина Чешиново Облешево. Денеска се одржа првата форумска сесија со учество на граѓаните, институциите и граѓанските здруженија, при што беа представени насоките по кои треба да се работи за да се аплицира за финансиска помош од швајцарската влада. И во Чешиново Облешево се одржа првата форумска сесија од втората фаза на проектот за управување со сливот на Брегалница, чиј приоритет е изградбата на пречистителни станици за отпадните води во општините од регионот. На средбата што се одржа во Облешево, главен акцент беше ставен на идентификацијата на проблемите и давање решенија од страна на граѓаните, односно од учесниците на форумскиот процес. На првата сесија имаше конструктивни идеи и интересни решенија, особено што граѓаните во рурална средина, каква што е Чешиново Облешево, имаат многу проблеми, посебно кога се работи за комуналната инфраструктура, односно она што значи обезбедување основни услови за квалитетно живеење. Во рамките на проектот кој дава приоритет на изградба на пречистителни станици, беше ставен и овдека акцентот на можната изградба на пречистителни станици со предлог идеи за повеќе локации в населени места каде што би биле изградени тие инфраструктурни објекти и каде што има најголеми приоритети за третман на отпадната вода. Меѓутоа, како што можеше да се види од предлозите на граѓаните, тие има доста голем проблем и околу наводнувањето и одводнувањето на земјоделските површини, контролата на пестициди и ѓубрива врз земјоделските површини и производството, особено што е значено за производството на ориз, по кој што е познат овој крај. И имаше исто така предлози околу изградба на канализациони системи, дел и тоа добар дел од населението се уште нема изградено канализациони системи, имаат проблеми значи со изливањето на фекалните води директно во плодните површини, односно во нивите, како и со нерешениот проблем околу изливањето на атмосферската вода што го поплавува земјиштето, а понатаму и го загадува значи она што се спаѓа под водни ресурси, како подземните, така и површинските води, а секако понатаму и речниот слив на Брегалница, на чие што заштита и рационално искористување се работи на овој проект. По завршувањето на првата форумска сесија ќе следува и работилница со граѓаните. За десетина дена се очекува да се одржи и втората сесија, на која ќе се прочисти можниот избор за проект што ќе се финансира од швајцарската влада и со делумно учество на локалната самоуправа.
Искршени светилки и клупи на потегот од основниот суд кон базенот. Ова не е прв ваков случај. Сликата се повторува секоја година. Само неколку од 30 светилки на соларна енергија поставени крај кеот на Кочанска река во правец на градскиот базен и дискотеката Аква се уште се во функција. Останатите се искршени, на дел од нив останале парчиња од стаклото, на некои нема ништо. Граѓани што живеат на улицата Лазар Андонов велат дека кршењето се случува во текот на ноките или во раните утрински часови. Кога од дискотеката младите се враќаат дома, мавале со камења по сијалиците. Мета на вандалите биле и клупите поставени долж кеот. Поголемиот дел од нив се целосно или делумно оштетени, а дел од урбаната опрема неретко завршувал и во речното корито. Жителите на оваа улица и порано неколку пати алармирале за случајот во полиција и побарале ноќе повеќе полицајци да го контролираат теренот. Светилките на соларна енергија беа поставени во 2007 година. За нив општината потроши околу 2 милиони денари. Граѓаните велат дека комуналните служби не водат ниту грижа за речното корито на потегот од основниот суд до градскиот стадион. Откако речното корито и на овој потек беше средено, последните години се води нешто поголема грижа од страна на комуналните служби. Но очигледно е дека убавата слика што ја остава средениот кеј во централното градско подрачје не кореспондира со онаа од железничарскиот мост кон базенот. 150 нови експонати ја збогати археолошката поставка на музејот во Виница. Незиното отворање, на кое беше присутен и директорот на Управата за заштита на културното наследство на Република Македонија, беше поместена во рамките на Павловденските празнувања. Новата археолошка поставка во Виничкиот музеј е збогатена со над 150 нови експонати, откриени на археолошките локалитети Виничко Кале, Гробана, Коколов Рит и Кременик, со што во новата постапка хронолошки се застапени сите периоди во континуитет од енеолитот до средниот век. Поставката е резултат на проектите за истражување, конзервација и реставрација на кои музејот работеше во предходните години од 2008 до 2013. По научната обработка на археолошкиот музејски материјал, поставката представува дел од презентацијата која ќе биде завршена со издавањето на каталог од постојната поставка, што ќе биде нареден проект на музејот. Освен колекцијата на телекотни икони која што имавме, која е на дополните, имаме над 150 предмети во текот на овие 8 години, што реков истражување, кои што сега се изложени во нашиот музеј. Периодите кои што недостасуваа во нашиот музеј, тоа беа енеолитот, бронзеното време, железното време, 9-от, 10-от век, сега ги имаме во нашите витрини. И имаме уште многу голем број на материјал кој што треба да биде конзервиран, реставриран. Пред нас е времето во кое ние треба да се освестиме постепено и да речеме и обичниот народ, но и водачите на локалните самоуправни заедници, ги убедиме, се убедат, дека може би не веколам дека е крај на градењето фабрики за текстил, тешката индустрија, например, добро, производството, преработката на металите, фабриките, тие носат пари, но веќе е време, ова е 21-от век, кога ние мораме да започнеме да профитираме и од културното наследство, значи. Јас имам многу гости и постојано зборуваме за економијата, стопанството во Виница, но кога ќе дојдам до крајот, викам, Виница е најмногу позната во светот по виничкото кале и по теракотните икони, а не по стопанството. И се трудиме секогаш, како општина, како влада, да одвоиме што повеќе средства, да истражиме што повеќе во овие наши простори, да дознаеме што се случувало овде во минатото. Градоначалникот на општина Виница во својата програма за работа го има вметнато подготвувањето на нов музеј, што се наметна како потреба по проширувањето на музејската збирка. Прием во општината беше организиран за наградените кочански фолклористи кои освоија први места на фестивалот за народни инструменти и песни во Долнени. Градоначалникот Димитровски им честиташе на успехот и подари пригодни подароци.
По повод наградата за најнастап што ја освои оркестарот од деца при фолклорниот ансамбл Љупчо Сантов од Оризари на фестивалот на народни инструменти и песни Пеце Атанасовски во Долнени, градоначалникот на општината Ратко Димитровски и председателот на Советот Јордан Димитров приредија прием за неговите членови. Никола Стојов, Стојанче Стефанов, Дејан Новаков и Бојан Крстов, како и раководителите Моне Димитров и Косте Вучков, примија честитки за постигнатиот успех на оркестарот на 40-тото издание на фестивалот, што го негува изворниот фолклор. Задоволни сме што успешно ја представивме нашата општина. Со раководителот Моне Димитров ги совладовме композициите со кои настапивме. Ние, помладите, се радуваме што има кој да не воведе во тајните на изворните музички инструменти, рече тапанџијата во оркестарот Бојан Крстов. Градоначалникот Димитровски на членовите на оркестарот им подари печатени материјали од општината. Продолжува реализирањето на програмата на културната манифестација Петровденски конаци. На кејот на Кочанска река, покрај Центарот за култура, се одржа традиционалната балканска поетска средба. Десетина поети од Бугарија, Црна Гора и Македонија беа дел од традиционалната балканска поетска средба, што се одржува во рамки на манифестацијата Петровденски конаци во Кочани. Иако се најавуваше доаѓање на поети и од другите соседни земји, нивното учество, поради објективни причини, беше откажано во последен момент. Годинава поетската средба се одржа на кејот на Кочанска река, покрај Центарот за култура Бели Мугри, а нејзиното мото беше на Јанов ден на конак, поврзувајќи го духовното празнување со поетското чествување. Ние не случајно овој ден го зедовме како ден на кој ќе се одржи средбата на поети од Балканот, на кој цвеќето Јанов ден ќе им биде инспирација. Напишаното и прочитаното на оваа средба ќе биде заштитено, зачувано, бидејќи напишаните зборови се вечно да траат, да останат, да зборуваат, како што ние зборуваме за деновите пред години. На отворањето на Балканската средба беше речено дека една од целите на манифестацијата и дружењето на поетите е враќањето на културните традиции и македонското гостопримство, што со векови се укажувало за верските празници, меѓу кои и за Петровден. Во чест на Петровден, 12 јули, на гости, на конак во Кочани, да го исполниме градот со духот на традицијата и преку културно-уметничките понуди да се подсетиме на исконското, она изворното, на дополнето и испреплетено со современото, да ги посетиме пријателите и да им ги отвориме портите на добронамерниците. На Петровден, на конак во Кочани. На поетската средба учесниците читаа по две своји творби, а потоа истите им беа делени на присутните гледачи. И додека пием тишина од музиката на мракот, и додека ги палам звездите со искрата на нашите души, и додека го ловам вретот со браздите на згрчена дланка, и додека го сонувам јаве сред метежот на нашите кошмари, потонувам во мртвилото на мигот. Манифестацијата Петровденски конаци продолжува со ликовен перформанс планиран да се одржи на кејот на реката. За среда е закажана промоцијата на книгата «Македонски празници и празнични обичаи» од доктор Марко Китевски. Балкан Лукс, единствена екипа со максимален учинок на Петровденскиот турнир по првите две кола. Се разгорува борбата помеѓу годинешните учесници. Одиграно е второто коло од 13-тиот Петровденски фудбалски турнир. Во групата А, екипата на Аледар ги прокнижи првите три бода, додека останатите два надпревари завршија без победник. Комплетни резултати од второто коло од групата А. Европа 92 Сиви дом, Македонија Горни Подлог 0:0, Елемент Аледар 0:2 и Кокотекс Кум 4:4. На табелата водат екипите на Европа 92 Сиви дом и Македонија Горни Подлог со по 4 бода, пред Елемент и Аледар со 3 и Кум и Кокотекс со по 1 бод. Во групата Б сите надпревари имаа победника, Балкан Лукс е единствената екипа со максимален учинок по првите две кола. Резултати од второто коло во групата Б: Култ Автоекспрес 4:1, Весели момци Балкан Лукс 2:3 и Бели Пикадили 0:6. Води Балкан Лукс со 6 бода, пред Пикадили Култ со 4, Весели момци со 3, Автоекспрес и Бели се без бодови.
И за крај уште една информација од спортот. Белис Панчево 5 спрема 1 е резултатот од првото коло од Илинденските спортски игри. Надпревар одигран во понеделникот. Предходно беа постигнати следниве резултати. Пишица Крупиште 3 спрема 3 и Соколарци Караорман 3 спрема 1. На програмата во вторник се мечевите Чифлик, Кратер и Облешево Таринци. Среда е слободен ден. Во четврток исто така ќе се играат два надпревари. Карбинци Кучечино во 17 часот и Зрновци Чардаклија во 19 часот. Надпреварите од групната фаза ќе траат се до 24 јули. Потоа следува повозбудливиот дел од турнирот елиминациите. Завршија вестите на Канал 8. Ви благодариме што бевте со нас. Довидување.